да најавам дека оваа плакета оваа година се доделува на Јорданка Андреева Данче за посебен придонес во развојот на работното патријарство и работните акции. Го молам претседателот на Управниот одбор Јосе Манев да го додели посебно. Ја поканувам и Данчето, се разбира, да го прими ова признање. Добровечер од мене. Денеска чест ми е, да ви кажам најискрено, да оваа плакета, ова ја доделиме на човек кој што највеќе се залагаше да ова друштво, ова здружение е денеска вакво како што е, а тоа што значи дека има подем во целиот период од кога она беше претседател, и тоа што се заложи максимално. И затоа денес сакаме да почастиме со нешто што не е многу премногу вредно, али е многу значајно од кога да следува. Така да, Данче, јас мислам дека ова ќе ти значи многу. Највредно. А, да. Кај е командант? Команданте, кај си? Ајде, добро. Значи, само да кажам кратко. Стварно ми е голема чест и признание ова што ми го доделувате оваа година, бидејќи и за прв пат се доделува во нашето здружение. И сакам да кажам огромна благодарност за сите што беа околу мене, што помагаа, значи, несебично се залагаа друштвово да се крене на ова ниво. Посебна благодарност до Јосе, морам да кажам, бидејќи кога имавме некои потешкотии во здружението, некои тензии, ме поддржуваше и ми викаше: „Ај уште малку да издржиме, ај уште малку.“ И сега стварно сум среќна што го издржавме сето тоа и сум многу горда на сите вас, што вака сме сите сплотени, не само како на работни акции, него и да се дружиме. И му посакувам на претседателот, мојот наследник, уште поголеми успеси и до година да бидеме во уште поголем број. Благодарам на претседателот, на Јосе Манев, честитки за Данчето. Е, сега, Управниот одбор одлучи годинава да додели две благодарници на акцијаши за посебен придонес и учество во активностите на здружението. Сакам да кажам дека скоро секој од вас заслужува вакво признание, но Управниот одбор се одлучи годинава тоа да го направи за двајца членови. Благодарници за оваа година добиваат Олгица Мојсова Пепелашева и Аспор Каров, командантот на бригадата. Го молам претседателот на собранието, Горан Петров, да ги додели признанијата. Честитки, браво. Благодарам. Ајде, ајде. Чекај малце. Не, не, не. Каде? Ај сега застанете си. Застанете си. Е. Чест ми е да поздравам, навистина голема благодарност до сите вас за ова благодарница. Јас секогаш знам само да носам, многу да почитувам личности, многу хумано да работам. Така сум со години, така сум и сега во здружението, почнато од млади години, уште од младина, со господин Јанко и сите други, нели, вака, околу мене што се. Да, така да, низ години, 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 додека повторно се оживеа, нели, оваа бригада. Посакувам што поголем број како Данчето да сме, и постари и помлади да дојдат во здружението и секогаш ќе бидат добро примени. И оние кои што не биле на акција ќе се учат од нас, акцијашите, па да можат понатака да продолжат и тоа да го понатака пренесуваат на други генерации. Мислам дека направивме многу за градов, многу дознаа за нас, иако бевме анонимус од почеток, иако скептици беа, па малце со сарказам, па кои се вие, па што се вие, па што им текнало на овие стародииве, ама ние секогаш рековме: без старца нема ударца. Така да младите од нас нека гледаат и нека почитуваат понатака. Од мене благодарам на сите, сакам убаво да поминеме вечерва, што повеќе да се дружиме и да работиме. Е, сега збор два. Збор два и ја да кажам. Ви благодарам на здружението, на присутните и на сите неприсутни, оправдано отсутни. Ова парче хартија нема да вреди ништо ако не бевте вие. И затоа сум ви благодарен за се и се трудиме да бидеме уште посилни, појаки и подобри. Браво. Ви благодарам. Е, како знаеме ние акцијашите да направиме. Освен што работиме, значи, знаеме и да се обратиме, знаеме да се заблагодариме, но, еве, да најавам уште доделување на две пофалници за несебично работно ангажирање на сите работни акции изминатиот период. Две пофалници се доделуваат на Миле Јанакиев. Го молам командантот на бригадата да го додели признанието. И на Горе Илиев. Ви посакувам. Чекај, чекај. Ајде, ајде. Е, застанете таму, ајде, ајде, ајде. Застане, е, така, добро. Ова ќе служи за мотив. Ја им посакувам, ја ќе им посакам да бидат мотивирани уште повеќе оние. Благодарам од срце на сите, убава вечер, многу дружење и акции. Сака да каже неколку збора и претседателот на собранието. Покрај признанијата што ги добија акцијашите, денеска добивме една плакета од општина. Така да, не само овие акцијаши, туку сите акцијаши од здружението добивте награда денес. Ова е како мало изненадување. Ева, големо изненадување. Да, денеска ми примема. Мора некој да помине. Ајде. Чекај се. Почитувани акцијаши, другарки и другари, претседателот има една незавршена работа, сака да Завршам работата на останатите членови. Пријатна вечер. И се најдобро. Од мене толку. Да се видиме. Ајде, родите, што не си ги даде. Браво. Ајде, читај. Неговата полешна половина. Сакам да кажам една работа. Јас сум стар акцијаш, ама Елиза не ме остави ниту еднаш, ниту еднаш не ме остави да одам на акција, а она да не дојде. Е, тоа е љубав. И ќе ви кажам една анегдота. Една анегдота, 76-та година, јас бев заменик командант на Сојузната работна акција на Пљачковица. Пљачковица, да. Тодор Кралев беше командант. И таму, нели, бригади, многу бригадири. Бригадирки. Имаше една бригадирка, ве молам, имаше една бригадирка од Словенија. И многу ме бендиса. Мојца, мојца. Некој од акцијашиве и се јавил на Елида. Не поминаа три дена, еве ја дојде. И не само што дојде, и стана најдобра другарка на таа Златка. Ја. И тоа прави крена раце. Аплауз. Ја секако си ја сакам, ете. Браво. Ќе удрите?